Денес сме овде да ги потврдиме нашите заложби за враќање на Македонија на патот на евроатлантските интеграции, да ги потврдиме нашите заложби за враќање на демократијата во Република Македонија, вклучително и правото на мирен протест. Ова денеска не беше политички диалог, иако се обидовме да воспоставиме рамка дали би постоел политички диалог, и тоа ќе продолжи во понеделник. Ние се согласивме за заедничка изјава, која што ќе биде соопштена и најверојатно ви е поделена, која што исто така ги потврдува сите наши заложби во процесот кој што во континуитет трае, а го води опозицијата, а тоа е борбата за враќање на слободата, демократијата и европските вредности во нашата земја. За изјавите од другите учесници кои што денеска беа, секако јавноста ќе цени. Повелете. Што има во рамката? Рековте се согласите за рамка за која што ќе продолжите политички диалог. Разговаравме дали може да се воспостави рамка. Не се воспостави денеска рамка. Дали имаше некој предлог од амбасадорите? Не, амбасадорите беа овде да го помогнат процесот. Секако претпоставам кога се отвори темата за евентуална рамка за преговори, тие се на еден начин и гарант како пријатели на Македонија, но воопшто немавме исчекор во воспоставување на рамка. Оптимисти сте дека може да се постигне договор за излез од кризата? Во моментот не сум оптимист. Има ли конкретен предлог на масата за кој разговарате? Не. Зборувам за рамка. Значи, политички диалог ако се отвори, тога се отвараат и теми на преговори согласно барањата на опозицијата, барањата на власта, на сите други активни чинители. Нашите барања се јасни и гласни, но ние не дојдовме да разговараме за барањата. Барањата не беа тема. Се правеа напори во еден конструктивен разговор да се воспостави рамка како би се преговарало доколку постои волја и желба од сите. Знаете дека и опозицијата јавно кажува дека негова доверба, односно гледа излез низ диалог, но секако со присуство на меѓународните представници како гарант, но при тоа важат правила веќе. Дали останува вашата политичка агенда или ќе остапите онаа во интерес? Секако дека останува нашата политичка агенда, останува и јасна и единствено можна во Македонија. Нормализација на работите во Република Македонија се единствено возможни по пат на преходна влада, која што ќе подготви нашата земја за фер, демократски и регуларни избори. Како ги коментирате обвинувањата дека во недела спремате насилство на протестот во Скопје? Тама работа, уште еднаш јавно повикувам. Сите слободоумни граѓани да се приклучат на мирен и ненасилен протест, кој што со сите можни средства и аргументи и можности кои што ги има опозицијата, ќе го организира да биде мирен и ненасилен. Што значи тоа? Ќе се обратат европски пратеници. Нема да дозволиме никој да се срами пред нив. Сите наши активисти ќе сликаат и снимат со телефоните можен чекор за насилство. Ќе имаме тампон зона од млади активисти помеѓу полицајците и сите оние што ќе протестираат. И на протестот ќе има обраќање. Нема да има директно соочување со полиција, со протестанти како што се случува секој ден. Тоа е протест во кој што ќе има обраќање на многу луѓе. Така да најавуваме еден прекрасен протест кој што за прв пат во Република Македонија ќе биде прекрасен заради тоа што ќе биде мултиетнички и заради тоа што ќе биде масовен како што досега Македонија немала. Ќе поднесете ли оставка по објавеното видео во кое се гледа? Апсолутно, јас вчера дадов изјава, само да ја објави целата снимка. Целата снимка, не на 2 минути 25 да се делне самата снимка. Цела штом ќе објават, на сите ќе им е јасно дека апсолутно нема ниту индикации за подкуп. А знаете дека подкупот е врзан со пари. И знаете дека Заев го пријави подкупот, односно обидот за подкуп. Оставува наставот против Соданска комисија што ќе ги истражи како сите тие комисии кои што во минатото се формираа без никаква практична имплементација, апсолутно комисија не ја решава политичката криза во Македонија. Се вратите во собранието. Информации за обструкции на организацијата на протестите дека не можете автобуси да го отведите. Постојат повеќе начини на обструкции. Пратеници од ВМРО ДПМН и влијателни функционери од извршната власт се јавуваат на сопственици на превозните компании, за да не ги отстапат превозните средства
за пари по договор кој што е веќе постигнат, а почнуваат да го откажуваат. Одат од врата на врата да одвраќаат граѓани да не дојдат и неколку други видови активности пред се преку поклопените медиуми кои што најавуваат дека протестот би бил насилен. Она што треба да го знаат граѓаните, ќе имаме мирен, ненасилен протест. Масовен, невиден досега. Не се испушта историската шанса да се учествува во мултиетнички масовен протест под организација на невладините организации, здруженија и опозиционите партии во Македонија. Имаше ли дискусија за приодна влада денеска? Имаше ли дискусија за приодна влада денеска? Разговаравме денеска за рамка. А што беше пречка да не се постигне договор? Оставката на Милевски? Оставките треба да паднат. Преодна влада треба да се случи. Колку пати досега сме преговарале и знаете кој е резултатот, така? Тоа е повеќе од јасно на целата наша јавност. После споделувањето на таа вистина преку процесот вистината за Македонија. Јасно име на сите, како бел ден. Меѓународната заедница е јасно поставена. Овде мислиме дека оваа мачнотија низ која што поминува државата се решава со еден конкретен чекор. Но да дадеме шанса и понеделник да се видиме со присуство на меѓународните представници, па да видиме што ќе се случи. Дали ова беше успешна или неуспешна? Денеска испративме слика дека сите веруваме во можноста да ја вратиме Македонија на евроатлантските перспективи. Дека постои се уште можност да ја вратиме Македонија на демократските процеси. Тоа ќе е сигнал и овој ненасилен мирен протест кој што ќе се. Ја испративме таа слика дека е возможно да се седне на маса. Но истовремено денеска испраќаме истовремено слика дека опозицијата има нешто преку кое што не смее да помине овој пат. Премногу е се на маса и од овде враќање нема. Но секако, гледате, после сите овие аудиоснимки, после сите овие видеоснимки, ние сме повторни во Брисел и овде. Ние сме демократска партија и веруваме во диалогот. Но апсолутно овој пат се е јасно, прашање е на одлука на власта, кога ќе ја тргне мачнотијата низ која што поминува целата наша земја и граѓаните. Ви благодарам, оставете не. Враќање во собранието има, ако треба да ги договориме следните чекори после оставката на владата. Имаше сигнал дека има Водам? Имаше сигнал дека Не можам да кажам, даваме шанса и понеделник да продолжиме. Ви благодарам.